Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Јорданов на средба со собствениците на печурките. Според него, додека е на функција градоначалник, истите нема да се отстранат. Комуналниот инспектор Везенков пак вели во блиска иднина ќе се разговара за нивно дислоцирање. Финансиската ситуација во комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани е релативно добра, но далеку од стабилна, дециден е новиот ВД директор Иван Иванов. Младите се помалку својата екзистенција ја гледаат овде. Реконструираните тоалети во основното училиште Тошо Арсов во Штип вон функција. Правиот човек на Штип Јорданов со став дека грешката е во изведувачот кој не одговара на повиците. Градот Штип и лекарската фела прерано го загубија доктор хирург Симон Василев, кој почина вчера на 35 годишна возраст по кратко боледување. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.